Добро вечер, почитувани гледачи. Се чини дека неделата часовиот епилогот на долгогодишниот спор со Грција. Доцна вечерва премиерот Зоран Заев ја потврди информацијата дека по денешниот телефонски разговор, утре ќе има уште еден телефонски разговор со премиерот на Грција Ципрас и тој разговор треба да го донесе тоа конечно решение или може би конечен договор. Што договориле и каков пакет договориле ли ќе договорат двајцата премиери, како тоа ќе биде представено во домашната и во грчката јавност во услови кога целата јавност, очите на јавноста будно ја следат оваа состојба, ќе видиме многу наскоро. Што не очекува во периодот што следува, каков пакет договориле и кои се прогнозите пред јунскиот самит на Европската Унија наскоро и на НАТО. Вечерва во студиото, мои соговорници се од левата страна Сашо Клетковски, Македонски центар за меѓународна соработка. Добро вечер. Добро вечер. Колегата Зоран Димитровски, Фокус, добро вечер. Добро вечер. И аналитичарот Башкен Бакио. Добро вечер. Добро вечер. Некако на брзина ова го изрецитирав, но да почнеме да премногу информации до последен момент. Ајде за сите тројца едно прашање, дали по она што го видовме вечерва како изјава од премиерот Заев се менуваа состојбите од минута во минута, но вечерва вака потврди. Разговор еден денеска имал со Ципрас, утре следува нов и вели сум оптимист. Се работи или ќе се работи за историски договор. Не се соопштува детали од пакетот, ќе пробаме нешто да излицитираме од тоа. Но дали можеме да кажеме дека конечно е спакувано некое решение за името и сите оние пропратни елементи што би биле дел од тој пакет? Клековски. Секако дека оваа рунда на разговори меѓу Македонија и Грција е најсериозната рунда на разговори од независноста до сега. Верувам дека таа е стигната најдалеку. Меѓутоа, како што двете страни велат, пакетот не е договорен, дури не се договори се. Мислам дека се уште треба да оставиме малку време да видиме до каде се оти работите. Секако, ова е до сега најдалеку, посебно за оно што е јавно мнение во Грција, бидејќи Грција 20 години не се занимава со ова прашање. Ние може би пред секој самит на НАТО го отвараме прашањето и барем пред самитите ќе продискутираме дали ќе има решение или ќе нема решение ова лето, бидејќи многу лета очекувавме да има решение. Меѓутоа во Грција ова прашање предпоставам дека во јавноста, меѓу политичарите може би 2007, 2008, 2009 дискутирано, меѓутоа во јавноста многу малку е воопшто дебатирано, дискутирано што може да има решение и затоа грчката страна има потреба многу подолго да комуницира со својата јавност и да ја подготви. Дали таа подготвеност на двете јавности, бидејќи не е само подготвеност на двата премиери, туку подготвеност на двете јавности да прифатат или да не прифатат што ќе има во пакет договорот, е проценка на премиерите, веројатно брзо ќе знаеме. Значи сепак да прецизираме, сметате ли дека сепак сме на чекор до тој конечен договор, дали сметате, дали сте оптимист или како сега да го кажам, во кој контекст, дека има нешто договорено на маса меѓу премиерите? До сега, оно што го видовме во преговорите, се најмасовни, најсериозно организирани разговори, преговори, вклученоста на меѓународната заедница на највисоко можно ниво, меѓутоа како што еднашка предходно имам кажано, 2008 Буш беше вклучен во процесот, па тој не заврши со успех. Значи, до последниот момент мислам дека нема 100% гаранции за успешноста, бидејќи се уште не е познато што точно ќе биде во пакетот. Успешноста на пакетот не е само да двата премиера ги подржат пакетите, дека тие пакети да добијат минималната потребна политичка подршка дома за да преживеат. Да. Ајде прва оценка. Добро, факт е дека оваа влада од се одвајањето на власт од 1 јуни минатата година вложи најсериозни напори и може да се каже како влада со, рече си, ексклузивна агенда да го реши спорот за името. Зошто? Затоа што поиде од предпоставката дека тоа е клучот за отварање на сите перспективи на Република Македонија, значи членство во НАТО и Европската Унија, а натаму од сето тоа ќе важи се друго. Нели? Некои велат треба да се посветиме на дома и така натаму, нели го вика Заев да се врати дома,
да не, нели, да, да не се концентрира единствено, да не се фокусира само на надворешната политика, меѓутоа оваа влада смета дека ова е ексклузивното прашање кое, од кое зависи иднината на Македонија. И од тие причини сметам дека Заев е, значи, нема што ние да имаме дилеми. Што се однесува до Заев, да, ова прашање ќе се реши. Останува, бидејќи е 50-50 секогаш, нели, од другата страна, колку е Грција заинтересирана за ова прашање. Оно што го слушав Заев и вечерва имаше таму еден на таунхол на една друга телевизија, каде што кажа дека ние веруваме во искреноста на другата страна, дека е заинтересирана да се најде компромисно решение за спорот за името. Предходно видовме еден проблем со, нели, она излезе во јавноста името Илинденска Македонија, наводно двајцата примери го прифатиле, па потоа грчката страна го отфрли, и од тој аспект гледано, прашање е дали, нели, докрај може да им се верува, да и се верува на грчката страна, дека е искрено заинтересирана да се реши спорот. Но овој пат, еве, чекаме ден-два, јас се надевам дека оно што го зборува Заев и оно што вечерва го кажа исто така и министр за внатрешни работи Кодзијас, постојано го кажува портпаролот на грчката влада Дзанакопулос, дека се надеваат во конечно решение. Што тоа ќе значи? Дали е тоа конечно? Е сосема друго прашање, затоа што треба да се продаде во двете јавности. Грчката е поконзервативна, во Македонија знаеме како стојат работите од страна на опозицијата, дел од јавноста. Но тоа би било, доколку има договор, нели, тоа би било почеток на решение на спорот за името, а не крај. Се согласувам јас со соговорниците дека најпрво дека ова влада, односно премиерот, вложи премногу напори во меѓународната политика, отколку во регулирање на проблемите кои што ние се соочиме као општество внатре. И практично Заев е премиер кој што од независноста на Република Македонија поеке ја актуализира прашањето на името, но апсолутно се согласувам и со господинот Клековски кој што вика дека треба некаква согласност во случајот и од граѓаните, народот, треба согласност од опозицијата во која што во наш контекст е непредвидливо како ќе делува кон било кој предлогот, а за жал предлозите кои што се на маса на преговарање се уште не ни се познат. Иако може логички да се анализираат останатите имиња кои што претходно беа спомнети како калкулации, меѓутоа сепак и тие треба да земат некаков амин од страна на опозицијата, од страна на граѓанското општество и различни засегнати страни. Потоа зависи од договорените страни. Во случајот Грција, кој е нивниот притисок, кои се нивните заложби, кои се нивните проценки, односно притисоци во случајот врз Република Македонија, во случајот како ќе биде новото решение на името и за каков вид на употреба ќе истиот ќе биде наменет. Сега тоа ќе биде нели предмет на договор за во случајот за нашата договорачка страна која што ќе настапи и треба истиот да го предложи пред опозицијата, населението, пред македонската јавност. Кога има договорени страни, мора да има и компромис. Компромис по дефиниција значи двете страни да попуштат и да кажат да. Реално, позицијата на Грција визави Република Македонија е во подобра положба, да речам, и може би е малце заканувачка во смисла притисок врз Република Македонија да смени, односно да наметне, како што до сега слушнавме, ерго омнес за севкупна употреба. Тоа подразбира дека треба да се смени уставот, а и барем од тоа што до сега го слушавме, наметнуваше истото прашање да има прифатност од собранието во случај дека е потребен и референдум. Понадаму референдумот зависи како ќе биде формулирано прашањето, која ќе биде предлогот, која ќе биде улогата и на опозицијата, бидејќи за било каков референдум треба минимум 50% излезност, од кој што мнозинство би гласало за таков предлог. Сега се алудира за наш, некојаш и се злоупотребува, јавноста се манипулира, бидејќи истата било каква промена ќе наметне влегување во Европска Унија и во НАТО, што во случај за втората опција е може би попрактично, но за жал за Европска Унија потребни се реални, сериозни реформи внатре во земјата, во институциите, во кои што сме многу, многу назад, дури и не критикува дека сме фалични правни држави со фалични правни системи, во кои што може би
И ако почнеме со преговори утре, ќе ни треба една деценија за да станеме членка на ЕУ. Ете малку да си дозволиме да лицитираме во однос на она што би можело да биде соопштено како договор. Ќе набрам неколку детали од денешната изјава на Заев. Вака вели квалитетно решение, правно, формално ќе биде подкрепено како што треба, ќе бидат опфатени сите аспекти, ќе бидат задоволени, решението ќе биде правна гаранција за граѓаните. Ако еве овие вака детали ги знаеме, како претходница знаеме дека Линденска Македонија беше отфрлено, што можеме да излицитираме дека е дел од пакетот, договорено не само со името, него дали се задира во јазикот, во идентитетот и во другите чувствителни прашања. Ме чуди дека во сообщението се збори за право, бидејќи проблемот со името не е правен проблем, тоа е политички проблем. И мене ме интересира кое е политичкото решение. А како правниците ќе го согласат тоа решение со меѓународни договори, со устав, со други работи, стано како граѓанин не ме интересира, бидејќи тоа спаѓа во доменот на методологијата на сработување. А како некој што се смета дека припаѓа на табор за зачување на името, би имал лесен избор. Меѓутоа, истовремено, јас сум и за евроатлантски интеграција. И сметам дека крај момент е да направиме нешто да влеземе во групата со Црна Гора и Србија, за да го избегнеме дното со Босна и со Косово. А ми се чини дека има уште еден мал прозор на можност да го направиме. Тоа и сега треба да направите баланс, хармонија меѓу две важни работи. Зачување на името, што значи зачување на идентитетот, и евроатлантски интеграција. За повеќето граѓани зачување на името значи зачување на идентитетот, македонска нација, народ и јазик. Значи, се надевам дека премиерот Заев ќе се држи до тоа што го говореше неколку пати, дека идентитетот е гарантиран. Меѓу другото, ние во моментот во Обединените нации сме со Nationality Macedonian, Language Macedonian. Така да тргување или преговарање со нешто што веќе е освоена позиција за Македонија за регион на свет е дополнително, мислам дека е целосно неприфатливо. Е се тука доаѓа ден изјавите од грчката опозиција, вика дека ние не признаваме македонска нација и јазик. Тоа е класично рушење на позицијата во Македонија. Не во Грција, пошто Грција има таа позиција. Значи, ние имаме од една страна тврдење дека станува збор за искрени пријатели, стратешки сојузници, кои не не признаваат како идентитет, не како име на држава. Името на државата тргне така целосна настана. И за мене тој необходен минимум е дека грците треба да најдат начин, како што бугарите најдоа начин, да, ограничен од 1944 година во Република Македонија има македонска нација, македонски народ и македонски јазик. Нема пред тоа и нема надвор од Република Македонија и за тоа ќе дебатираме. Во однос на името, уште една работа, втора важна работа за мене е дека јас на грците не им верувам. Може би премиерот Заев им верува, јас не им верувам. И кога веќе ќе се договорам за промена на името, вклучувајќи ерго омнез, јас би сакал да тоа биде во момент кога грците веќе не може да имаат капацитет да не оценуваат за постапките понатаму. Контекст на Европска унија. Да, значи, грците ке не може веќе да нуценуват, пошто нашата аспирација е ЕУ и НАТО, односно, за мене вогоном ЕУ, НАТО не е од тие битни аспирации, мојата битна аспирација е Европска унија. Значи, за мене, грците не ке бидат во позиција да нуценуват повеќе, утре ден тако ке бидеме членка на ЕУ. Значи, еве, јас сум спремен, ако има македонски јазик, да прифатам име која ќе биде достоинствено, која дури би го прифатил за регионалност, утре дента, откако ќе станеме членка на Европска унија. Така грците ќе бидат мотивирани, ако сакат да добијат целосен пакет, да стварно не подржуваат на патот на Европската унија, меѓутоа ќе се заштитим од уште една работа. Дека наследните избори во Холандија или во Данска нема да победи екстремна десница, која ќе рече вакви земји не сакаме повеќе. Жоро, ја не сум спремен да влеземе во пакет сега да имаме референдум и сега да прифакеме име ерго омнез, а членството во Европската унија да
зависи од референдум во Холандија. Само да подсетам, имаше референдум во Холандија свикан од побарање на опозицијата за договор за стабилизација и асоциација на Украина. И холандијаните гласаа против. Значи, јас сакам во тој договор, прашавте што ќе биде добар договор, да видам дека ќе направам жртва за нешто што ми е свето, а тоа е името, за нешто друго, а тоа е ЕУ. Добро, значи, вака, има неколку работи. Прво што се однесува нели до употребата на овие идентитетски одредници. Она што го следиме во македонската јавност, нели, ние следиме и она што се случува и во грчката јавност. Имаше неколку настапи господинот Кудзијас во грчките медиуми, каде што на сериозни прозивки и повикувања зарем ние го признавме македонскиот идентитет, зарем ние го признаваме македонскиот јазик. Тој неколку пати многу експлицитно каже, тоа е пренесено овде, дека македонскиот јазик е запишан 77 година во Обединетите нации и дека ние не можеме тоа да го промениме. Втората работа, дека идентитетот, значи, јас го следев во неколку интервјуа, дека идентитетот на нациите е право на самоопределување. Никој вас не може да ве натера да се наречете поинаку од што сметате дека сте. Ако сметате дека сте марсовец, вие можете да се идентификувате како марсовец. Значи, тоа се две работи кои Грција ги прифати во моментот кога влезе во преговорите со владата на Заев. Дали е тоа искрен став? Значи, работа на проценка е на политичките елити кои што влегле во преговорите. Меѓутоа, дека тие тоа го рекоа, го кажа, го кажа. Од тие причини опозицијата постојано го прозива и премиерот Ципрас и министерот Кодзијас, дека прифатиле македонски идентитет и ги прозива. Зарем прифативте македонски идентитет? Во контекст на прашањето за во Обединети нации за државјанството, зашто тоа не е nationality, е на англиски јазик државјанство. Кај нас порано, нели, државјанството беше запишувано како државјанство кон Република Македонија, во последно време, последните десетина години, почна да се запишува како македонско. Јас, колку што знам, една од варијантите беше да остане македонско со тире слеш државјанство на Република, како ќе се вика, не знам, Северна, Горна и така натаму, Македонија. И тоа е сосема според меѓународните стандарди. Меѓутоа, да не лицитираме сега со имињата. Идејата ми е дека не верувам дека било која политичка гарнитура, без оглед кој што мисли за владата на Заев, за каква, со каква агенда дошла и така натаму, дека ќе прифати било какво нарушување на идентитетот и на она што значи некакво достоинствено име. Околу самото име, зато што претходно реков, нашата влада прифати Ерга Омнес со Илинденска Македонија. И Заев рече отворено дека тоа важеше за Илинденска, односно за еден тип на патриотско македонско име, македонска додавка, која што би била пред името. Значи ли сега дека сме прифатиле дека новиот пакет ќе биде со Северна, Горна и така натаму? Јас би рекол дека, што се однесува до мене, мислам, нема никаков проблем, затоа што се додека е таа историски верна и географски точна одредница, што ние не сме целата Македонија. Ние сме или Вардарска, или сме Горна од времето на Александар, или сме Северна во контекст на некаква географија на целата Македонија, која што е најголемиот дел во Република Грција, Македонија. Значи, но настрана тоа, не сум проблем јас или Клековски, ние што мислиме. Проблем е дали тоа може решението да помине во македонската јавност. Значи, прво да помине на референдум, и второ да помине, нели, ако референдумот биде задолжителен, со двотретинско мнозинство во парламентот, но се надевам дека за тоа ќе говориме подоцна. Добро, ја би сакал ова да го поврзам и со членството во ОВЕУ и состојбата, односно расположението на Европската комисија или пак земјите на Европска унија, поврзано со зачленување на нови членки, фокусот земјите од Западен Балкан. Мислам дека Европската унија е преокупирана во последните години со себе си, е со многу проблеми и згора на тоа земјите од Западен Балкан, вклучувајќи и Република Македонија, се уште не ги исполнуваат нивните домашни задачи. Но со самиот факт што и регионот, особено Република Македонија, со претходната власт, односно владење, се зајакна врските и со Русија, кинески инвестиции донесоа пари де факто, и таквата
политика, ориентација на владата ја преметеше желбата на Европската унија, барем да нема некакво руско или друго влијание во Балканот, во случајот преку Македонија. Сега да не звучи конспиративно, но мислам дека напорот на Европската унија е поеке да се стиши, односно да се прекине оваа врска, отколку некоја вистинска желба за да завлеземе ние во Европската унија, бидејќи такво расположение практично во земјите на Европска унија не постојат. Не постојат дури и за земјите кои што реално се нивни партнери, а не се членки на Европската унија поради проблемите што ги имат. А такви земји има, кои што практично се и поразвиени од нас. Исланд имате, Швајцарија имате, Норвешка не се земји на членска на Европска унија, па дури и не сакат. Са, во ова насока, велам дека позицијата и токму на Грција е во подобра позиција визави Република Македонија, со самиот факт што Грција е веќе членка на Европската унија и таков притисок од врз да има поголема автономија сами да одлучуваат, односно да наметнуваат и предлози за името и да врши притисок. Притисокот е поголем веројатно за Република Македонија и сметам дека Заев како личност е влезен со целиот капацитет и неговиот интегритет во овој процес, може би долгорочно доколку се промени името, ова може да се процени како вистински државнички чекор, но практично, реално, во македонски контекст, земајки го расположението, ова е нож со две оштрици. Добро, што би било за Македонија, што би била, да кажеме на некој начин, победнички епилог во овој преговарачки процес? Еве, Клековски, повторно со вас да почнам. Значи, еве, спомнавте достоинствено име, па со одложено дејство, потоа после членството НАТО и Европска унија да се стапи на сила, што во овој момент би можеле да кажеме дека за македонските граѓани би била добитничка варијанта? Значи, за сите македонски граѓани не може да биде се добитничка, значи, генерално зборам нешто што би имало подршка од 57%. Тоа, консензуално што би било прифатено. Подршка од 57% би имало јазик и националност македонски, име какво иде во две фази, може би за меѓународна употреба со членството во НАТО и за внатрешна употреба во ЕУ. Од оно што е правено, како јасно ги прават и истражување за јавното мислење, што има капацитет, може би на референдум да помине како решение, е дали сте за промена на името во Република, да кажеме, Горна Македонија, со членството во Европска унија. И тука со многу тесно мнозинство од 51-48% би можело да тој референдум помине. Ово го кажувам бидејќи за значени 47% од граѓаните во Македонија никаква промена не е прифатлива. Значи ниту промена во име, ниту промена во државјанство, националност, како сакаме да го кажеме, ниту во јазик, ниту во таблички, ниту во кодови. Значи, тоа е една стабилна група на граѓани кои не сака да видат промена на името, а мнозинството што е против промена на уставот, пошто е поголемо. Значи, во сите разговори и во комуникацијата во јавността, уставот се постави како гарант заради честото спомнување, како гарант на идентитетот. Значи, на прашањето што е најважно за идентитетот после името секако, се јазикот, уставот, па државенството или нешенелите. Значи, уставот е во рангот назначена за граѓаните како јазикот. И мислам дека, земајки во обзир таа состојба на јавно мнение, ќе биде многу тешко да се убедат граѓаните во некаков договор кој би имало промена на името, каде што би имало некакви звездички во рубриките за националност и за јазик, и каде што тој договор би требало да стапи во сила пред ние да добиеме било што како гаранција дека ова е крај на грчките барања. Бидејќи има некои варианти дека ќе треба да се спроведи договор пред членството во НАТО. А имаше варијанти дека пред членството во НАТО договорот ќе треба да биде
за меѓународна употреба барем прифата. Се, меѓутоа не ги знаеме ние деталите одговорот, можеме само да лицитираме, нели, да не испадне сега. Едно прашање дали од политички маркетинг причини во јавноста прво се пласират полоши решенија, за после да секој, например, на Горна Македонија слеано, мислам дека беше многу тактичко пласирано. Тоа беше од политичката страна пласирано, сепак. Да, ама имаше неколку такви активности. Значи, на секое заоштување на ставовите од нашата страна, во таму доаѓаше заоштување на ставовите за јазикот и за другите прашања, за да звучи после тоа дека... Дека направили одстапка гласите. Да. Значи, сакав нешто да кажам околу предходното, бидејќи не го дотекнув тоа прашање, во контекст на Европската, членството во Европската Унија и во НАТО. Значи, прво, да бидеме начисто. Ние не менуваме уставно име за да го решиме спорот со Грција, затоа што во Обединети нации се викаме ФИРОМ, или имаме референца поранешна Југословенска република Македонија. Затоа што имаше и такви предлози слушна во јавноста, дека можеме да направиме иницијатива да преку Генералното собрание да го промениме името, дека не се викаме повеќе поранешна Југословенска република Македонија, туку дека сме сега Република Македонија, па Генералното собрание со две третини да не изгласа, затоа што имаме 130 и неколку земји членки кои што веќе не признаваат подуставното име. Значи, овде станува збор исклучиво за нашиот стратешки интерес да влеземе во НАТО и во Европската Унија. А не затоа што сакаме хирот на Грција да го решиме, што сака да ни го промени името, веројатно идентитетот. Не знам, тука веројатно се согласувам со Клековски. Значи, нашата желба е да влеземе во овие две, како се вика, НАТО не е ни сојуз, не ли е некаков договор, алијанса, договор за одбрана, меѓутоа е и политичка некаква алијанса, каде што имаме над 80% или согласност на граѓаните на Република Македонија дека сакаат да влеземе во тие членки. Јас од тие причини, не знам, секој може да има индивидуални причини, нели, да биде за НАТО, за Европска Унија и така натаму, меѓутоа јас сметам дека и двете се подеднакво важни. А бидејќи онаа за членство во НАТО е нешто што е инстант, условно речено, затоа што нели има две години ратификација, меѓутоа е сепак ние ги задоволуваме критериумите за влез. Геополитичките причини ги знаеме, Русија, пенетрацијата во регионот и така натаму, и знаеме дека постои таков моментум кој што треба да се искористи. Во овој контекст гледано, ако е можно, со склучување на меѓународен договор, кој што нели би имал некаква уставна ревизија во контекст на ветување што ќе се случи кога ќе се влезе во кога ќе влеземе во Европската Унија, дали тоа име ќе стане и за домашна употреба, тоа мислам дека ќе биде прифатливо за македонските граѓани. За мнозинството македонски граѓани. Во поинаков контекст, значи, ако се друго ќе биде, се разбира, одговорност и ризик на актуелната владеачка политичка елита да ги убеди и противници, односно политичките противници и македонските граѓани да прифатат некое решение кое што евентуално граѓаните сметаат дека задира во некои идентитетски одредници. Дали воопшто влегуваме во целиот овој процес внатре политички консензус? Сега тука ќе биде малку, можеби важна улогата на претседателот Иванов, кабинетот веќе се изјасни дека потпис нема да се стави на уставни измени било каква форма на договор. Може само една дигресија, да. Значи, колку да се важни евроатланските интеграции, да не забравиме дека грците претходни договори немаат почитуван. Значи, ние имаме спогодба со Грција, ние имаме пресуда на Меѓународен суд, дека сме во право, и они не го почитуваат тоа. Значи, јас не верувам воопшто во искреността на Атина. Ципрас може да е драг пријател на нашиот премиер Заев, меѓутоа Ципрас кариета, веројатно ќе му трае до следните избори, после тоа ќе дојде оно што вика дека не постои македонска нација и јазик. Значи, јас нема да подржам договор кој ќе биде идеален во сите други работи, кој нема да ме заштити од нови грчки уцени. Да, ама немате, Клековски, кој може да ви понуди гаранции? Ние слушавме во Грција, при од друга страна, велат дека дури и промената на уставот во Македонија не значи гаранција дека таа држава утре не може да го смени повторно, да ги стави во затвор, да дојде некоја друга политичка елита, да ги стави во затвор другиве и да рече не важи се, а попу се завршена приказна. Нема да влеземе во ЕУ. Да, меѓутоа истото и од наша страна. Мислам дека вечер во Заев имаше еден коментар дека доколку гаранциите се, значи или имаш искрена волја тоа да го спроведеш,
или немаш, затоа што ако при првата, значи ако едната страна не почне да не ги спроведува деталите од договорот, другата може веднаш да се повлече и да ги смени. Ќе биде многу самотно. Ако ние организираме референдум и пристапиме кон промени на уставот, а договорот не е ратификуван во Грција, и се случи да пратениците на Сириза од Солун, од Лерин, од Костур гласат против. Зашто можеме од сега да се не се кладам, ама од сега да кажам дека пратениците на Сириза од Грчка Македонија ќе гласат против. Ама има други пратеници кои што ќе гласат за. Ќе видиме. Исто како што во сегашното владино мнозинство има пратеници што нема да гласат за договорот, ако договорот има уставни измени. Јас лично знам два пратеника кои нема да гласат. Има некои претензии во опозицијата кои ќе гласат. Ама ќе видиме дали ќе биде тоа. Меѓутоа, дали се тоа одржливи, како се викаат сега двете страни, треба тоа да биде одржлив договор. Значи, убаво ќе се надгласат за поеден два пратеника, утре има кај нас избори, задутре има во Грција избори, и што значи дека новите мнозинства немаат обврска да го распоредат договорот. Да се работи за политичка волја, ја токму за тоа говорам. Дали двете обштества ќе има доволно политичка волја, дали се спремни да го применат договорот? Жоро, ќе биде многу посрамотувачки за Македонија. Ако ние влеземе во референдум и на референдум се согласиме да се смени името, а грците немаат ни ратификувано договор. Не знаеме дали тоа така е предвидено во договорот, ќе видиме како. Ајде ќе видиме. Да, сигурно ќе зависи и од договорот. Договорот ќе наметна и реторика и движење како ќе се мислам како истото ќе се спроведува особено референдумот или пак тие тој договор кој што треба да се образложи пред јавноста. Но во нашиот контекст различни страни ја имаат својата моќ во која што можеби мене како индивид ме доведува до тоа дека песимистичко мислење дека ќе се доаѓа до некоја промена. Првин, ставот на Грција ќе биде многу ригорозен, може би ќе задира до идентитетот, кој што ќе прелева разочараност во одредени засегнати страни во Република Македонија, кои што може би ќе ги стават во независна положба како ќе делуват. Конкретно во случајот ВМРО ДПМНЕ како најголема опозиција е тивка. Значи, ништо не кажува, а рековме пред новонајавата на емисијата дека кај нас политиката се менува на 24 часа, така да не е изненадувачки утре оние да излегуват со некој став дека нема да подржат било каква промена. Втора опција е доколку се во игра за промена, оние да го поддржуваат референдумот, меѓутоа во рамките на референдумот за било кое прашање да агитира да се гласа не. Понатаму институцијата председател. Иако моето мислење, иако можам да изразам милион ставови негативни во однос на улогата на председателот во овој мандат, но сметам дека се заобиколува институцијата председател и надлежност во неговата надлежност во меѓународната политика, во вклучувајќи ги и договорите. До сегашните изјави од кабинетот на претседателот наложуваат дека оние ќе бидат против, односно нема да поддржуваат. Понатаму ги имаме ставовите на албанските политички партии кои што сметам дека албанското население во Република Македонија ќе биде исклучително важно за некаков позитивен исход на референдумот, ако тоа се поврзе во рамките на договорот, членство во НАТО и во блиска иднина членство во Европската Унија, АДУТ, кој што кај албанците е многу спомнат од страна на политичките партии, а дополнително е и предлогот, каков предлог на име ке има. Знаете дека имаше многу негативни реакции во однос на пробниот балон Република Илинденска Македонија, кој што поеке беше промовиран, може би, као плов на владата, но сепак имаше контекст на религиско име, кое што верско име, кое што реално вроди кај релевантна голема група кај албанци, интелектуалци и политички партии, тука ја исклучувам Дуј, кое што избрза, или да кажа дека
ние го проведовме, преведувавме името, името е прифатливо, веројатно не се дел од преговорите и немат поима што се случува, односно што за разговара. Знаев, но според мене мислам дека беше блов чисто да се види, од па кога ќе се промовира одредено име, па да се констатира дека од многу лош предлог дојдовме до некаков. Значи има различни страни кои што ќе влијаат во некаков позитивен исход за било каква промена. Опозицијата е ремала Дъркмане, по принцип. Значи, тие имаат јасен став дека, значи, тие први побарани, или референдум. Значи, во нивната програма е за прв пат побарано, па потоа во времето на Бранко Црвенковски се да само го прифати тоа, иако беше малку шокантно, зашто Црвенковски тоа го прифатја тоа време дека референдум да има, така што двете партии имат. Значи, според мене, ВМРО Дъркмане не може сега да има став кон референдумот, дека нема да учествува на референдумот или дека ќе го бойкотира. Значи, тоа би било буквално непочитување на собствената политичка програма и непочитување на она што значат нели некакви национални, условно речено, постулати во нивната програма, дека тие се за заштита на државата, на државността, на името и т.н. Значи, логично е ВМРО ДПМН да учествува, и ако предлогот биде, ако тие сметаат дека е лош, ако задира во идентитетот, да бидат против. Па потоа да се излезе нели во јавноста и да се види поддршката за едното или за другото решение. И тоа е сосема демократски и мислам дека тоа ВМРО ДПМН ќе го направи. Дали политичката елита на СДСМ и ДУИ, затоа што тоа се другите албански партии, предпоставувам, ќе зависи нели од името и од некои други веројатно евроатлански интеграции решенија, дали ќе успее да обезбеди 51%, зависи од тоа како ќе го продадат тој договор во следниве неколку месеци ако се случи. До сега, мислам дека тоа не ја одеше добро на власта, но не ја одеше од причини што и немаше што да продава. Нели, таа беше соочена од грчка страна со постојана една агресија врз идентитетски прашања, па да немаме македонски јазик, па слејано да биде името, па да не се преведува на англиски. Значи, ние како јавност бевме бомбардирани со една идентитетска агресија од грчките официални личности и од грчките медиуми во Македонија. И од тие причини овде се создаде еден таков отпор. Но прашање, ако во иднина, да речеме наредниве неколку месеци, ако биде референдумот во септември, кусо е времето веројатно за една сериозна кампања, но се надевам дека прво самиот договор ќе почива на некои решенија кои што може да се објаснат во јавноста, и второ дека ќе има сериозна PR кампања во тој правец. Две работи. ВМРО ДПМН има јасна позиција напишана во програмата покрај референдум дека нема да прифатат промена на уставот за промена на уставното име. Значи, јас како го интерпретирам тој став, дека ВМРО ДПМН се спремни да прифатат промена на уставот за дефинирање на име за кое би можело да се употребува во меѓународна употреба, да биде Република Македонија името, а дека може да се употребува во меѓународна употреба да биде Република X Македонија. Значи, и ово веќе неколку години Груевски го збореше, тоа не од сега став на ВМРО ДПМН, иако нели беше зацкрено, нема да дозволиме промена на уставот за промена на уставното име, значи имплицитно извлекувам заклучок дека може да се смени уставот за нешто друго, ама не за името. Така да има позиција и позициите на ВМРО ДПМН и на председателот, доколку имам промени во уставот, ќе бидат сигурно конфронтирачки во однос на тоа што ќе го предложи водеачкото мнозинство. Ако биде референдумот, извини, само една ускочица, ако биде референдумот, како што треба да биде, задолжителен, и ако референдумот, ако биде задолжителен, ќе ги обврзе да го почитуваат решението, како и да се случи. Дали ќе биде позитивен или негативен, без оглед на се. Прошањето е дали ќе излегуваат да гласат или не. Не, ама јас сега велам, тоа значи станува збор за што се однесува до бойкотот. Нели, тие прво од морални причини треба да го подржат референдумот. И од политички причини се разбира. Но, ако имаме позитивно решение на референдумот, парламентот само ќе треба да го аминува, затоа што е задолжително. Ако имаме негативно, истото ќе се случи. Нема да го аминува и се разбира, тоа зависи од референдумското прашање. Се зависи. Да. Значи, јас веќе кажав дека сложено референдумско прашање, кој ќе содржи две прашања, а тоа е промена на името и членство во ЕУ, има поголем капацитет да
да дојде до некој позитивен исход, меѓутоа и самото име влие и, например, многу политичари, коментатори излегува со голем ентузијазам за Линденска Македонија. Линденска Македонија 10% поени по-лошо поминува од повеќето други. Горна Македонија, да. Од Горна Македонија и Република Македонија Скопје се меѓу тие што имат некаква подршка, бидејќи повторно 47% од граѓаните се против било каква промена. Значи, мислам дека малку неодговорно да името се кува во последно кој е Гомнес, да се кува во тесни кругови, бидејќи може да биде причина за неуспех на референдумот, а ако успе референдумот, ке треба да биде името... Не може во широки кругови да се преговара. Не. Преговорите мора да се водат во тесни кругови. Да, меѓутоа мора да има консултации, бидејќи се ми се чини дека не до крај има консултации. Еве, например, Жорко, кој име најмногу одговара на Македонија? Дали имаме ние став? Ако веќе можеме да го менуваме името. Па ја знам кои се фаворитите имиња на нашата власт. Која е аргументацијата за... Бидејќи јас не можам да разберам што се аргументите за Северна или Горна... за Скопје најмногу можам да ги... Еве, сега ќе ти кажам, за Горна Македонија аргументот е повторно на античка. Алудира затоа што во времето на Александар, овој дел бил Горна, другиот бил Долна. Многу поизно било тоа време да. Да. Значи тоа е едниот аргумент. Вториот аргумент, да речеме за Вардарска, за кој што отпадна, затоа што веројатно ние го отфрливме да не подсетува на едно минато кое што е Бановина јужна Српска. Вардарска е веројатно најточниот термин, затоа што и во странство кога одат сите од цела Македонија, едните велат дека се егејци, другите вардарци. Третите географски, да, географски најточен термин. Со најголем идентистички капацитет. И редентистички капацитет има се. Ако има Горна, има и Долна. Ако има Вардарска, има Пиринска и Егејска. Мојата теза дека Република Македонија со најмалку и редентистички капацитет. Значи, идејата е да има име, нели, кое што има географски верна одредница, ако веќе мораме да прифатиме одредница. Ако е географска. Иначе нова. А нова што значи? Тоа реално, кај Албанците нова... Поеќе се би се поддржало. Точно, зошто? Анкетите тоа го поддржат. Да, тоа анкетите тоа го поддржат, бидејќи ова е мој став. Практично Република Македонија испопушти многу инклузивност во смисла на мнозинските заедници од која се формираше како независна држава и креирање на паралелни идентитети. Во случајот исклученоста на најдоминантната етничка заедница создаваше револт и недоверба во институциите. Нова Република Македонија би создавал некаква инклузивност во која што и граѓаните албански би се вклучиле во тој нов идентитет. Не, само нема да биде доминантна македонската нација. Нова Македонија. Како? Се лизна нова Република Македонија, значи ние да не бидеме греците да прифатеа било што пред Република, нова Република и Линденска Република, било што пред Република, ние одамна ќе имавме решение, зашто Линденска Република Македонија прави дистинција од 1903. Прави дека Република, како што има пета Република во Франција, како што има Вајмарска Германија и така натаму, прави дистинкција за кој историски период збориме, бидејќи ние тврдиме дека нашата државност, на сегашната држава Македонија, е етаблирана во Илиндените, период и вториот. Меѓутоа, овие се сите детали кај што ми се чини дека сепак, што преговорите ги водат еден ограничен тим од 20 науги, што се вклучени во техничкиот дел. Е, знаете, како јас дома која прашувам кој е најпаметен, секако ние сме меѓу себе најпаметни. Мислам дека има сепак малку потреба некој решение да се тестират во дискусија со МАНУ, со парламентот, секако со опозицијата. Мислите дека нема круг на поширока консултација? Не знам. Значи, предпоставувам дека она што се експерти во областа, не само политички партии, затоа што едно е политичките партии. Знам, на грчката страна сум сигурен дека Елија Меп е многу вклучен во формирањето и на јавното мислење и во истражувањето на јавното мислење. Во Македонија не знам кој е вклучен. Добро.
Одека ќе направиме кратка пауза за реклами и почитувани, се враќаме со вториот дел од дебатата. Продолжуваме со дебатата и она што е актуелно повторно и овој понеделник околу спорот со името. Се ближи овој самит на Европската унија и на НАТО. Ајде, Бакил, со вас да почнам. Што можеме да очекуваме со решена меве и како опција и сценарио со пропаднати преговори? Советот на ЈСА, мислам, на крајот на овој месец. Добро, практично народот треба да се спреми и со едното и со другото. Сега не знам колку реално политичките партии ги прават своите калкулации, како тоа ќе влијае врз нив и како истото да го сведуваат за да придобијат поеке симпатии. Сега не зборам за политичките партии, но очигледно дека Заев како индивидуа, како личност, целокупно, нели рековме претходно е влезен со целиот негов капацитет за да се реши. Иако преска не успеав да довршам дека за него, значи како личност, ова е нож со две острици. Значи и да се реши промената на името, вие ќе имате релевантна маса која што ќе биде против него. Автоматски ете јавното мнение покажува дека 47% расположението е против. Значи, во случај да се реши. Во случај да не се реши, значи да се продолжи вака, вие автоматски ќе имате негативност, односно оддалечување од СДСМ на таа маса на која што практично сметам дека СДСМ алудира во случајот албанците. Бидејќи, убеден дека ние може да заборавиме, ако немаме вистински реформи, а тоа реално многу се оддалечивме, може да заборавиме за членство во Европска унија, па дури и да се почнат проговорите, а сметам дека нема да се почнат проговорите, тој non-paper што излезе беше реален и ја отсликува нашата реална состојба. Значи, ако ги анализираме, ако го прашаме граѓаните дали се задоволни, и конкретно во овој случај албанците, дали се задоволни од промената на власт, односно дали тоа се чувствува кон нивниот секојдневен живот, реално мојата ипотеза е дека мнозинството ќе кажат не, бидејќи реално власта не се фокусираше многу на домашните промени, туку целата концентрација е кон меѓународната политика. Мислам дека што се однесува до НАТО,
исклучиво е право на, на нашиот северен сосед, сосед Грција, за да не стопира, иако сметам, иако сметам дека тие реформи потребно за зачелување на НАТО, кое што или, реално и се здвојува од Европската Унија, се исполнито од Република Македонија, но освен некоја стабилност, односно загрозеност од надворешни фактори, НАТО не имплицира некаква стабилност внатре, што подразбира дека како општество, како политички партии треба поголем влог да се пронасочи внатре кон битните реформи кои што не се потребни во земјата и кои што се препорака на секоја извештај од Европската комисија, а за жал имаме рециклирање на политички партии кои што кога доаѓат на власт се обидуваат да ни кажуваат дека ете сега имаме вистинско судство, правна држава, а ете, се да се ме предоставам така како кажува, а ВМРО кој што кажуваше допред една година дека функционира правната држава, сега сигурно од нивните изјави ке слушнете дека правната држава е заробен. Неколку пати сум го напишал тоа, дека, во, дека е фраза да се свртиме внатре. Зошто? Зато што мислам дека не можеме да се свртиме внатре ако не решиме надвор. Ние нема да направиме никакви реформи кон Европската Унија, верувајте. Мислам, никакви реформи пред се во овие клучни области, како што се судство, тајни служби, државна администрација. Значи, нешто што веројатно е само на хартија ставено, некои закончиња поминати, некои се уште не, ако не почнеме преговори со Европската Унија. И затоа мислам дека од исклучителна важност да го решиме според зимето и да ги почнеме. Затоа што вртење внатре, без, без да добиеме датум за преговори со Европската Унија, значи без да добиеме еден сериозен мониторинг, затоа што кај нас е во контекст на зачленувањето во Европската Унија, битен е процесот на зачленување, а не самото членство. Во НАТО е политичка одлука. Веќе сме ги исполниле оние други критериуми, нели, основни. И затоа мислам дека нема ништо да направиме. Ако се случи да не го решиме според зимето, ако го решиме, тоа може да биде еден дополнителен стимул за овие земји членки на Европската Унија кои што напишаа non-paper, да рече дека добро, ќе ви дадеме да почнете. Се разбира дека ние таму не бараме да бидеме членки преку ноќ. И тие знаат дека ние ги немаме, дека доправа ги почнуваме реформите. И сите сме незадоволни. Меѓутоа, тоа ќе биде стимул да ги почнеме и со нивни мониторинг да ги доведеме до некаков стадиум, нели, на времето на кога треба. А во контекст на, во контекст на НАТО, Грција го има ексклузивното право на рампата. И ние знаеме дека со решен спор можеме да добиеме покана. Ратификацијата, во која што би било година и пол-две, веројатно ќе зависи од уставни промени и така натаму. Меѓутоа, мислам дека тој процес ќе биде осуден на успех ако почне добро. Ако почне од стартот со некакви отпори од наша страна и така натаму, дека на крај ние нема ни да го изведеме. Не е гаранција дури ни да се подпише договорот помеѓу Ципрас и Заев, дека ќе се решат работите до крај. Но мислам дека Заев е спремен да го направи. Тој чекори дека ќе го направи. Ова, желам мојано да кажам, подсеќа на дискузија one size fit all, една мерка за сите или еден лек за сите болести. Значи, кај нас, ние спаѓаме културошки во нациите кои веруваат во свеќа и во бинго. И ние мислиме дека ќе станеме членка во НАТО и ЕУ и ќе ни се случи бинго и преку ног ќе се случат работите. Значи, Жо, може 3000 пати да не примат во ЕУ и НАТО, ако ние немаме искрена волја да го промениме нашето општество, нема да... Ама мојот став не е дека ќе ни го променат Европска Унија и НАТО. Него ние сам, мојот став е дека само со камшикот на Европска Унија ние можеме да направиме реформи. Инаку, никаква волја внатрешна до сега не постои за реформи. Тоа значи, е идејата. Долго време клучната хипотеза беше дека НАТО значи политичка стабилност, значи економски раст. Што беше точно со Вишеград групата или со централно... Не е точно. Од членството во НАТО, ФДИ, странските инвестиции се во паѓање. Првата година имаме еден период, прва имаме раст и во Албанија. Значи постои раст. Неги на сам статистиките со мене, ама првата година раст, па имаше има паѓање. Има паѓање на странските инвестиции во Албанија. А владење на право гледаме дека не се подоби во Албанија откако поизацијата на општеството на не е подобра, на подобрата на демократи и социјалисти само јакне. Значи
Дълго време се говореше дека НАТО ќе ги стабилизира меѓуетничките односи. Шпанија е членка на НАТО, па има сецесионистички проблеми. Значи... Да, меѓутоа во Шпанија немате сецесија, имате сецесионистички проблеми. Да, значи, немате сецесија. Затоа што шпанското општество самото не го решава проблемот, НАТО ништо не гарантира. Значи, НАТО дава одредена рамка и таа рамка не е бинго. Значи, нема да не однесе на подобро место за живење, ако ние самите не направиме некои работи в НАТО. Не викам дека не треба НАТО и тога... Добро се, тога разбавме... Граѓаните велат дека сакаат 80% тоа, дека во Европската тоа, унија тоа, на НАТО. Тога шисифме од почеток, дека сум, дека се потребни двете работи. Ми се чини дека ќе биде многу лошо. Ако многу се воздигнува очекувањата од НАТО, и една година после НАТО ништо не се случи во обществото, како што сега нели уште се сеча дрва. Ама тоа е долгорочна инвестиција, една година не значи ништо. Ама, исто како што сега бараме за една година економски прогрес. Жоро, значи граѓаните кои ќе излезат на референдум за промена, за ратификација, за што и да се случи на меѓународниот договор, ќе сака да видат дека нешто се менува. Добро, за жал тоа и од страна на политичарите се интерпретира дека членството, било НАТО и ЕУ, особено се злоупотребува НАТО дека утре ке ни носи се мед и млеко. Значи се злоупотребува. Иако реално убеден сум да, да, убеден сум дека нема ние имате обратното никогаш него разгледуваме. Што ако не влеземе во Европската унија, во НАТО и во Европската унија? Да, можно, можно и самите самите политичари да не сакат, а постои на некаков камшик во кој што ќе не контролира, а тоа би се организирало со започнување на преговори. Само под, со бидеќи мониторинг. Имате, ама и тоа не значи некаква гаранција дека ќе се подобрат кон, кон добро, но тоа може да значи и 30 години ние да станеме членка. А кој знае како би се помеѓа? Имате случај на интеграција, например, на Словачка, која што од зимијете, која што најбрзо влезе со преговори во Европската унија, во која што траја 6 години. Немаш најбрзо, добро. Имате Словенија 7,5 години. Значи, споредено со нас, претходно пред да застапува нема, со преговорите, не членка во НАТО. Дали албанците нема да побараат своја алтернатива и да речат ние сакаме да се приклучиме кон Албанија затоа што таа е веќе членка на НАТО, а Македонија бидејќи не сака да го решава спорот за името. Албанците може да барат и вид на самоопределување и ако сте само членка на НАТО, па НАТО да го барат. Значи тоа не ти гарантира стабилност. Добро, значи немаме решение со НАТО според вас. Како мислам? Па немаме решение на безбедносните проблеми со НАТО. Не, има решение, но тоа не ти гарантира дека ќе ги регулира односите внатре. Извини. Не симплифицираме. Велика Британија, дали е членка на НАТО? Абсолютно. Дали имаше внатрешен конфликт во Северна Ирска, кој траеше 40 години и имаше над 1000 мртви? Јас не велам дека внатрешен конфликт дека не можеш да имаш. Ама, него велам дека НАТО ти го безбедува границите на Анфа. Ама чекај сега, ама дали се растурија границите на Велика Британија? Дали успеа референдумот во Шкотска? Значи сега да не зборуваме. Дали успеа референдумот во Каталонија и дали се разедени Шпанија? Само ја не сум за представување на цено-бели слики дека таму е рајот, а тука е пеколот. Има 50 нијанси на различни бои. Абсолютно е така. И треба да видиме ние кој... Што е за албанците ако е, ако е членка на НАТО, ако не функционира правда? Пак те бидат жртва на дискриминација, односно дежурни виновници за се и се што, како што беше и предвид. Затоа што при соединувањето кон НАТО и кон Европската унија предпоставува дека и правдата ќе функционира. Ама лошо се интерпретира, НАТО не ти гарантира такво нешто. Ама кој вели дека НАТО гарантира? Ама така вие го вели, ти го поставувате прашањето. Добро, не, ама се разбираме. Значи, ни треба НАТО и ЕУ за да обезбеди пошироката рамка. Ама треба и од нас зависи да малку посериозно придеме кон работите што не засегат, а не да биде само со... Ама таму не можеме, ако не го решиме споразумот. Нема, еве, например, се донесе еден закон во правосудство и читам сообщение Сдружение на суди дека они не се задоволни од решението за законот. И сега збориме за консултативност на граѓанското општество, збориме за вклучување на засегнатите страни, судиите,
се засегната страна. Јас се прашувам зошто реакција како се донесе законот, зошто не е тоа задоволство, незадоволство на зожени на суди вклучено во Кајковски, затоа што имавме 11 години режим и затоа што голем дел од тие суди беа поставувани од тефтерчето на Гордана Јанкуловска и логично е дека тие ќе создадат одредено мислење внатре во судиската фела дека се против реформи во судството. Смените се тие суди? Па не се. Па не се, ама ја за тоа збориме. Како ќе имаат право на глас? Имаат, да. А ВМРО седи у работната група што го прави законот. Ај сега жива. Па со ВМРО ДПМН има политички договор. Да. Судиите си воштитат својот доживотен мандат. Избегавме од... Да. Крај на дебатава. Да се превртуваат кон власта, да се наклонува. Да, крај на дебатава. Добро, ќе видиме утре што ќе донесе утрешниот ден. Предпоставуваме, вако му веруваме на примерот. Нешто горе доле би требало утре да се знае од контурите, како што најави денеска Жоро заедно, ја спомнавме дебатата на Заев, што беше најави дека би сакал тоа решение, како предлог решение да биде сообштено транспарентно, јавно, во исто време и во Грција и во Македонија, па ќе видиме што ќе донесе сето тоа. Бакиу, Димитровски, Клековски, ви благодарам на сите двојца. Да, сакаме да дојде до добри решение, бидејќи на сите ни треба да излезим од ситуација каде што, осем со тоа прашање, не се занимаваме со ние на друго прашање. Ви благодарам на сите тројца. Вам, почитувани, ви благодарам за вниманието. Го најавувам вечерниот дневник на нашата телевизија. Останете со нас.